Голем проблем е кога домашните миленици, претежно од љубопитност, ќе проголтаат предмети чија големина може да го поремети системот за варење. И тие многу често се заглавуваат во самите црева, при што се доаѓа до обстипација на самите црева, односно запушување на самите црева. Многу пати се случува да дојде до руптура, односно кинење на самите црева, крварење во абдоминалната празнина, при што многу често овие случаеви завршуваат летално. За да се постави добра дијагноза, потребно е да се познаваат симптомите. Најчест признак е обстипацијата, потоа болки во стомакот, крвава столица и животното често лежи, одбива да се храни, да пие вода и зголемена температура. Затоа неопходни се хируршки операции. Постојат две и тоа. Таа операција се нарекува ентеротомија, каде што се сече цревото, се вади топчето, каменот или предметот и се зашиваат, а другата операција, ентероанастомоза, е кога имаме појава на некроза како резултат на стоење на овие предмети во внатрешноста на цревата или пак коски. Овие кучиња, значи, не смеат во послеоперативниот период да примат тврда храна, значи се хранат со меки храни. Во Штипскиот регион вакви оперативни зафати се практикуваат почесто, но секогаш со успешен исход. Затоа поголемо внимание е неопходно од сопствениците кон нивните миленици за нивното однесување.